Ташко Карамфиловски со нов албум ја заокружува годинава. Тој, меѓу другото, снимаше и неколку видеозаписи кои ќе останат како трајна вредност, а за следната година веќе на големо се подготвува за неговата свадба. Не тагувај, лично моме, друга љубов немам. Од тугина штом си дојдам, тебе ќе те земам. Ако даде Господ моме, свадба ќе ти правам. И на твојта десна рака прстен ќе ти ставам. Познатото фолк име Ташко Карамфиловски годинава ја заокружува максимално работно со нов издаден албум. Помеѓу другото, тој снимаше и неколку видеозаписи, а бројни беа и неговите настапи како во нашата земја, така и надвор од неа, особено во Шведска. Па на музички план тоа што го извадив мојот втор албум, каде исто така и неколку видеозаписи заедно со Импродукција, сум премногу благодарен и исто така можам да кажам дека навистина достигнав оваа година многу успех со тие видеозаписи што јас ги изработив заедно со вашата продукција. Континуирана работа Ташко најавува и за следната година, особено со нови песни. Се надевам дека ќе биде за неколку месеци готово и ќе биде она вистинското што публиката го очекува од мене, вели Ташко. Инаку, деновиве тој е дел од новогодишна емисија во Босна, каде е отиден таму по покана на блиски музички соработници. Покрај максималниот професионален труд кој постојано го вложува во себе, за следната година Ташко на приватен план ќе ја реализира и најавената свадбена церемонија со својата избраничка Мартина. Неодамна, како што информиравме, веќе го официјализира и кумството со својот колега Благојче Стојановски Туше, кој двајцата ги поврзува местото од каде потекнуваат, градот Ресен. Не тагувај, лично моме, друга љубов немам. Од тугина штом си дојдам, тебе ќе те земам. Ако даде Господ моме, свадба ќе ти правам. И на твојта десна рака прстен ќе ти ставам.